Борче Гиновски му се извини на Бранко Геровски за пораките на Фейсбук. По бројните реакции во одбрана на новинарот, Гиновски тврди дека е погрешно разбран. Вели дека немал намера да се заканува. Настана недоразбирање. Се извинувам лично до Геровски и до јавноста. Немам намера ниту некого да напаѓам, ниту да навредувам. Ја почитувам работата на новинарите, напиша Гиновски. Бранко, малку претеруваш со објавите. Знаеш како те фарбаа со боја. Гледај да не те бањаат во Вардар. Ова се пораките од Гиновски кој на социјалните мрежи се пофалил дека работи како обезбедување во СДСМ, а објавувал и слики со премиерот, председателот и министри од власта. Геровски утрово отиде пред седиштето на СДСМ и побара одговори за лицето, а потоа разговараше и со председателот. Поверојатно дека е по принципот што сега функционираше, дека има луѓе кои наставно се земаат слобода, обврска, мисија или што и да е, да ја бранат владата и да ги бранат владата и СДСМ од мене, од другите критичари на власта, на начин што е непристоен и на начин што објективно и на владата и на СДСМ им нанесува штета. Мене ми е жал што е така, но тоа е надвор од мојата контрола. Предпоставам надвор дури може би и од контролата на владата и на СДСМ. Гиновски не е вработен во партијата, но е член на месен одбор на СДСМ, а на последните председателски избори пак бил ангажиран како член на избирачки одбор во општина Ѓорче Петров, исто така на предлог на СДСМ. Оттаму вела дека Гиновски ќе биде опоменат, а крајната мерка би била исклучување од членството во партијата. Се оградуваме и најостро осудуваме било каков обид за навреда или за спречување на изразување на слободна мисла на говор. Заканата кон Геровски стигнала само неколку часа по неговиот последен од низата текстови, во кој пишува за рекетарска политичко-медиумска група, која изнудува пари. Во текстот споменува и нов лик кој го именува како Фрики, а пишува дека така наречениот Коки е огромна машина за трошење пари и дека во земјава нема човек кој може да потроши толкави пари за толку кратко време како што може тој, и дека истиот рекетар веќе бил под истрага. Расчистување на сомнежите за кои веќе подолг период се говори во јавноста, побара и премиерот Зоран Заев. Сите институции морат, кога јавноста е посебно раздразната, во ваквите случаи и те како е раздразната, не само тие што се повикани или се спомнуваат во самите разговори кои што се пуштуваат, сите се и те како раздразнати, треба да постапуваат уште попосветено со брзи резултати од своите истраги и постапки. Најчесто тоа е се истражните органи. Од правосудството. Под обвинителството Деновиве соопштија дека ги следат сите дојави, но дали и што конкретно преземаат, информации нема.